Продолжуваат активностите на јавното претпријатие Камена река, со кој општина Македонска Каменица работи на поставување на заштитна метална ограда на деловите од ризични и опасни свиоци од локалните патишта во повисоките планински рурални средини. Со реализација на овој проект на жителите од планинските населени места им се овозможува олеснето и безбедно движење, особено во зимскиот период од годината. Денес во Штип беше извршена ларвицидна дезинсекција со цел уништување на ларвите на комарците. Со дезинсекцијата беа опфатени застојни води во урбаните населби и локалитети на територијата на општина Штип. Дирекцијата за заштита и спасување на територијалната противпожарна единица во Штип и додели хидроуличен уред за заштита од сообраќајни несреќи. Досега работевме со хидроличен сет донација од Флоријан, кој беше повеќе од 20 години стар. Значи, сега со овој најнов тип на сет за хидроличен сет, ќе овозможува на нашите пожарникари истовремено да вршат две операции и исто така тоа е значително помал, потехнички опремен и мислиме дека многу подобро ќе зголемиме нашата ефикасност.